критериуми за постигнато ниво на спортски знаења, тема ракомет, елемент, примање на топка во место и во движење. Очекуван исход за ниво 2. Ученикот изведува активности кои не се примање на топка во место и во движење, седи, стои, пешачи, трча, скока или изведува нешто слично, а за примање на топка не се ни обидува да го изеде елементот. Очекуван исход за ниво 3. Ученикот се обидува да изведе примање на топка во место, но само со двете раце од соиграч. Примањето е во место и круто, без зачекорување, а во движење топката му паѓа или не може да ја прими, ја одбива и не може да ја прифати. Очекуван исход за ниво 4. Ученикот изведува примање на топка во место и со двете раце на разни начини. Во движење, примањето е тежното и му испаѓа топката или му се плетка меѓу рацете, со што прави технички грешки, но движењето е во ракометен став. Очекуван исход за ниво 5. Ученикот изведува примање на топка во место и во движење со двете раце на разни начини и во различни насоки. Движењето е координирано и во ракометарски став, а примањето е технички коректно, прецизно и правилно изведено. Очекуван исход за ниво над 5. Ученикот изведува примање на топка во место и во движење со двете раце на разни начини и во различни насоки. Технички правилно изведено, изведува комбинирани вежби со примање на топка, може да ги примени во игра и да демонстрира.